Почитувани граѓани, се наоѓаме на самото место на Злосторот, каде што владата на Република Македонија во изминативе 10 години потроши близу 700 милиони евра, од она што е јавно познат податок, инаку неофицијално 1 милиарда евра за мермер кој не е мермер и за стиропор. Во исто време, над 180 000 наши граѓани тонат во сиромаштија и живеат со одвај 40 денари на ден. Македонија е екстремно сиромашна држава и тоа за владата во изминатиот период очигледно не беше никаков приоритет. Тие луѓе едноставно беа отфрлени и заборавени како да не се граѓани на Република Македонија. По 11 декември, владата предводена од СДСМ ќе понуди цел сет на мерки со преку незината програма за искоренување на сиромаштијата, кои од корен ќе ги променат состојбите и ќе отворат сосема поинаква патека за развој на тие семејства и на тие индивидуи кои сега немаат, буквално немаат ниту за леп и преживуваат од ден за ден. Во програмата основна мерка ќе биде месечниот приход за 4 члено семејство кое ќе биде во категоријата на екстремно сиромашни од 12 000 денари и тие 12 000 денари ќе ги добиваат секој месец независно од тоа дали тоа членовите на тоа семејство се евентуално припадници на владачката партија или на сосема друга партија, значи тие луѓе мораат да примаат задолжително месечен надоместок од 12 000 денари. Владата предводена од СДСМ ќе воведе семеен социјален работник кој 24/7 ќе биде достапен на семејствата и поединците кои имаат потреба од тоа. Една од поважните мерки кои ќе направиме по 11 декември е дисперзирање на надлежностите, поточно нивно спуштање од централно на општинско ниво, затоа што локалните самоуправи, општините секогаш се поблиски до граѓаните и наместо да чекаме од Скопје, од централната власт и влада да води сметка за секое сиромашно или семејство со посебни потреби, тоа ќе го прават општините. Почитувани граѓани, на 11 декември е ден за одлука. Само од вас зависи дали сакате да живеете како и досега во екстремна сиромаштија, потполно заборавени од властите кои сте ги бирале да водат сметка за вас, или сакате да му дадете шанса на животот и на планот за живот во Република Македонија на коалицијата предводена од СДСМ. За нас секој од вас е важен